Кој е тој Маријан Ѓорѓиев, селјак од провинција, ми дошол тука у Скопје да ми снима емисија. Еве ти пари да си одиш, бе, клошар еден. Држи пари да си одиш, бе. Губи се од тука, бе. Еве ти уште. Еве ти пари. Дасте ми на екранот, бе, бор. Еве ти, кој е тој Маријан Ѓорѓиев, селјак од провинција, што дошол тука у Скопје да снима емисија за весите комшиите? Е, да ти дам сега, е, 2,5. Да ти дам парички да си одиш. Ти дам парички да си одиш од Скопјево. Што е ова со селјанки, бе? Ја сакам само риби што пушат фишио на амоника. Од как, од кај беше, Мише? Од Геге, бе, брат. Од Геге. Што курсаката имала некој тип на вена, на вена? Па тоа не е модерно. Само фише модерно. И тој Маријан Ѓорѓиев, селјакот од провинција, еве му пари, нека си оди. Еве му и кутија цигари. Еве му. Еве му и кутија цигари и пари, нека си оди од државава. Не е интересен, да знаеш. Поздрав генерал Борка. Ајде, еве ти пари, оди си.